Добар ден, вие гледате Аргумент. Добар ден и за мојата гостинка, докторката Катарина Ставрич. Вие сте педијатрка и член на Комисијата за имунизација. Да, благодарам на поканата. Благодарам што сте ви гостинка. Говориме за вакцинацијата, за имунизација. Сушност, ова е недела на, во светот, недела на имунизација и во Македонија има кампања. Покрај оние податоци на УНИЦЕФ, поразителни податоци дека сме на врвот, сушност втори во Европа и Азија, по невакцинирани деца, сега пристапувате кон вакцинирање. Што подразбира тоа прво за околу кампањата да кажете? Да, ова е недела за на имунизација во целиот свет. Ние секоја година, последната недела од месец април, ја го да на некој начин превземаме одредени активности да ја одбележиме оваа недела. Со вакцинирање. Со вакцинирање, она што поинвазивно и подигнување. Значи, и едукативни активности за докторите, и едукативни активности и за населението, се со цел да се подигне свеста. Оваа година е особено важна затоа што свесни сме дека после COVID-пандемијата имаме драстично опаѓање на офатот со скоро сите вакцини. Значи, не е само МРП вакцината, туку и со сите други вакцини. А знаеме дека ако ние немаме еден колективен имунитет, односно офат над 95%, сме изложени на ризик од мини-епидемии. Со ваков проблем се соочија сите земји за време на COVID-пандемијата. Но не се сите земји на врвот. Не се сите, на. Ние, навистина, и минатата година, свесни, гледајќи ги бројките на офатот, се превземаа доста активности во поглед на зајакнување на превентивните тимови, во поглед на едукација, во поглед на едукативни материјали за родителите, затоа што основниот проблем го детектиравме во родителите, кои што може би со нормално е во тек на COVID-пандемијата стравот да се однесе детето, да не се вакцинира, да не се зарази со здраво дете со COVID-19. После со COVID-19 вакцинацијата дел од кадарот беше пренасочен на COVID-вакцинација. Така да, имаше и други фактори, објективни фактори, зашто на некој начин падна офатот. Меѓутоа, минатата година навистина се превземаа доста активности, превентивните тимови почнаа да функционираат нормално, почнаа да ги прелистуваат, да речам, картончињата на децата и сите оние кои што имаа пропуштени вакцини, почнаа интензивно да ги повикуваат родителите. Но, ќе речам, COVID-19 пандемијата некако создаде еден отпор кај родителите и за рутинската имунизација. И покрај сите активности што, значи, еве се зборува и по медиуми и се праќаат на вистина покани, се уште не можеме да го постигнеме тој офат. Ние пред COVID пандемијата, со исклучок на МРП вакцината, офатот на другите вакцини беше задоволителен, беше 95%. Како во стара СФРЈ. Да. Во некое време релаксирани, не живеевме во страв дека може да ни се случи некоја епидемија, некоја болест да ни се појави. Да, МРП морбили ни се појави епидемија, меѓутоа за еден многу краток временски период од 4-5 месеци ние успеавме 45.000 деца да извакцинираме. И фактички од 75% да го достигнеме тој над 95% да бидат вакцинирани. За морбилите. За морбили. Да. И ако сега сте успеале 75% од децата да вакцинирате, зошто сме тогаш на врвот? Затоа што ковидот го направи своје. Во ковидот гледате најголем проблем? Па гледам. Во ковидот, во другите земји имаше ковид. Во сваќањата на родителите, во прифаќањето на имунизацијата. Може би предходно не беше толку тоа, тие антиваксери толку не доминира, повеќе беа збунети родители кои бараа информација, ама веројатно од погрешно место, и социјалните мрежи го направија своето. Значи, имаме многу форуми каде што многу често младите родители
пре ги ке побарат информации од тие социјални мрежи отколку да се консултираат со докторите. Да. Особено докторите што работат во превентивните тимови. Оно што сакам да го кажам е дека навистина сега во повеќето превентивни тимови работат педијатри специјалисти. Значи не се млади, не искусни доктори, него навистина искусни доктори кои специализирале 5 години педијатрија, кои што го имаат знаењето и вештините како да им објаснат на луѓе и све што ги интересира. Ја пре би им рекла, немојте по социјални мрежи, немојте по интернет да барате информации. Консултирајте се со докторите кои што работат на превентивните тимови. Но добро. Може би социјалните мрежи гледаат дека идните нобеловци таму се всушност, а не вистинската наука, онаму каде што и вие припаѓате. Во вашата комисија предпоставувам дека имате некакви истражувања за антиваксерите. Да. Значи, свесни сме дека они почнуваат поагресивно да праќаат писма до родителите, да ги комуницираат родителите, на некој начин создаваат страв кај родителите и двоумење дали да го вакцинираат своето дете или не. Посебно младите родители, да бидеме реални. Тие би требало да бидат пообразовани. Па ние имаме проблем токму во оние средини, опфатот е низок, токму во оние среди каде што се интелектуалците. Мислите образовани, интелектуалци не би да. Биле по дефиниција образованите. Ја би рекла, еве, морбиди ни се појави случај во Свети Николе. Не ни се прошири епидемија. Зашто? Зато што Свети Николе има 98% опфат со вакцинација. И не се случи епидемија. Не дај Боже, тој пациент со морбили да се појавеше, да речеме, во центар, во Скопје. Во центар, во Скопје има, ги лоцирате... Понизок е, драстично понизок офатот со имунизација или Куманов или некои други средини. Кој би требало бидат... Неминовно ке ни букнеше повторна епидемија. Би требало да бидат урбани, но со проселбата од помалите градови во Скопје и во центарот на Скопје не можете да... Да се обложувате пристапот дека станува збор. Интернетот, до информации на интернетот, пристапот до социјалните мрежи, мислам дека има големо влијание во градењето на ставовите на родителите поврзано со вакцинација. И драго ми е, многу ми е драго што вчера имаше еве промоција на веб страна Е-здравство, каде што има посебен еден дел за имунизација. И тоа е отворен. Значи, сите граѓани, оно што сакаме во ред, нека читаат, имаат право да бидат информирани родителите. Меѓутоа, нека читаат од проверени сајтови. Ова е на македонски. Значи, сите... Од научници? Од луѓе кои се квалификувани? Да. Меѓутоа, тоа се научни факти објаснети на начин за да можат родителите да ги разберат и вакцините, и кои се тие болести, зашто е важно да ги заштитиме нашите деца со имунизација. И прво би ги упатила, ете, таму нека прочитаат, нека бараат информации, па после нека се консултираат со на Facebook. Докторите. Facebook би го скокнала како место. Не е релевантно. Тука се сепак лични искуства на поедини родители. Имаме и различни видувања, поагресивни, по-доминантни се, да речемо, оние кои што се против вакцинација, без аргументи. Еден од аргументите, извинете што ве прекинав, е дека се појавува аутизам. Нивните аргументи, кои се ненаучни, се разбира. Дека вакцините водат кон аутизам на децата. Несреќна беше една студија 1999 година, која се објави со 12 случаеви. И после неколку години се докажа дека тоа е лажна студија и дека и тие 12 случаеви на пациенти не се... соодветни, дека некои немаат примено вакцина и дека... Воопшто вакцините кај немаат врска. Воопшто се повлече таа студија и докторот беше земена лиценца, меѓутоа беѓата се направи. Но благодарение на таа студија, значи овие 20 години, интензивно се вложува... Од 12 стануваат милиони и милиони милиарда. Интензивно се вложува во правење на квалитетни истражувања, епидемиолошки студии, големи студии, каде што буквално 50.000 деца, 500.000 деца се следат подолг временски период и се споредуваат
појавата на аутизмот и кај тие што се вакцинирани и кај тие што не се вакцинирани. Значи нема никаква разлика. Еве и ние сме сведоци последниве години прогресивно ни опаѓа имунизацијата, а имаме пораст на аутизмот. Така да апсолутно нема научен, нема научен доказ, сега за сега нема научен доказ дека вакцината предизвикува аутизмот. Да. Која е бројката на невакцинирани деца точна? Може би не, но никаков процент. Од 2021 година, што се обработени податоците, да речеме за морбили, негде околу 70% е првата доза. 88% е втората доза, што децата ја примат во прво оделение. А и другите вакцини е под 95%. 2022 година се уште се обработуваат податоците. Очекуваме дека може би има благ пораст, меѓутоа мислам дека далеку сме се уште од оние 95% офат што би ни бил пожелен. Да, зашто да живееме во страф? Еве, ни се случи морбили еден случај. Офат почнаа родителите од страф да ги вакцинираат своите деца. Зашто? Доволно имаме стресови секојдневно. Зашто дополнително да се изложуваме на стрес, дали ќе се појави епидемија, нема да се појави, дали моето дете ќе се разболи, дали ќе направи компликации. Заштитата е пред се лична. Значи, ја своето дете сакам да го вакцинирам, да го заштитам него од можни компликации. Затоа што овие болести даваат компликации, може би не кај сите, но кај еден дел ќе даде компликации, посебно малата возраст. Ние имаме годишно 20.000 раѓања. Тие се деца кои што, еве да речеме, МРП се вакцинираат на година дена. Ако ни се појави епидемија, тие 20.000 деца ни се ризик да добијат морбили. И они ќе направат најголеми компликации. Ние прошлата епидемија имавме 4 смртни случаи. Зашто? Така да, од тој аспект, меѓутоа не е само ја моето дете да го заштитам. И ги штитам и оние деца кои што не може да примат вакцина. Или деца кои што, еве, медицината иде напред, имаат трансплантации на органи, имаат биолошки терапии, имуносупресивни терапии. Деца кои што од една страна може не може да се вакцинираат, меѓутоа и деца кои што целата оваа терапија на некој начин влијае и тие се вакцинирани, ама нема, го губат, ја губат отпорност. Не се само децата, и возрастните, трансплантирани, хемотерапии, и они се на некој начин високо ризични, не дај Боже да ни се појави некоја епидемија. Зашто повторно да доаѓаме во една стресна ситуација? Стресна ситуација за родителите, за заедницата и за обштеството. Одиме со реклами, продолжуваме подоцна со разговорот. Останете со нас. Продолжуваме со разговорот со докторката Катарина Ставрич. Говоревте за компликации, последици од морбили и други заразни болести, но освен смртни последици, кои се другите? Значи, статистиките покажуваат дека, зборам за на ризична возраст, до 5 години деца, кога се најризични. Да. Значи, едно од 5 деца ќе заврши во болница. Дали тоа ќе биде пневмонија, дали ќе биде тешко воспаление на ушите, може да се јави и како компликации и воспаление на мозокот и на мозочните обвивки. Ретки се, меѓутоа се опишуваат тие компликации како последица на инфекцијата. Се лечат, меѓутоа кај некој од децата може да остават последици. Трајни последици. Посебно збориме за оние деца кои што имаат некој друг проблем. Церебрална парализа, каде што респираторната мускулатура слаба е, таму и една пневмонија. Секоја пневмонија на некој начин дополнително ја уништува функцијата на белите дробови. Деца со хронични болести, кои што се почувствителни кон инфекции, многу полесно ќе направат компликации. Така да, од тој аспект е важно да ги превенираме. Вакцините не предизвикуваат болест. Она што е еден од митовите, они спречуваат болести, меѓутоа спречуваат компликации. Ние за време на епидемијата со морбили имавме и вакцинирани луѓе кои што заболеа, меѓутоа заболеа лесни форми. Ниеден од нив не се хоспитализираше, не дојде во тешка форма. Така да во услови на епидемија нема да се разболи, може да се разболи, ама нема да направи компликации.
Тоа треба да се. А самата болест како болест може да даде ретко, но може да даде сериозни компликации. Имате ли одговор зошто властите дозволиле вакви поразителни бројки околу невакцинирани деца? Процент на огромен процент на невакцинирани деца во светски рамки. Не можеме само властите да ги обвиниме. Тука е пред се и свесноста на родителите. Свеста се гради преку, знаете, државна интервенција, всушност, се гради свеста. Да, меѓутоа, имат различни инструменти државни. Еден од инструментите е, нели, градинките, школите барат потврди дека детето е вакцинирано. Родителите се снаоѓаат. Тоа може да се исконтролира. Тоа може да се исконтролира, некаде и без потврди, дека и невакцинирани деца се примат по градинките, така да имаме доста пропусти. Некои родители носат. Се снаоѓаат и од нашиот здравствен систем, некои идат во странство, наводно се вакцинираат, па носат потврди дека се вакцинирани децата. Сега, добро е во она што во мој термин имаме електронски систем на евиденција на имунизацијата и ретроактивно се внесени вакцините кај децата. Така да на некој начин не може, докторот више нема да биде тој што ќе издава потврди. Но ставно електронскиот систем автоматски ќе ги праќа податоците до школите и до градинките. Не може да се излажираат тие податоци. Не може да се излажираат затоа што точно се внесува која вакцина, кој број на вакцина. Значи евиденцијата се води и оние деца кои што да речеме примиле вакцина негде надвор, не може да се евидентираат во системот. Така да и тој дел на можна злоупотреба би се елиминирал. Мислам дека треба многу повеќе да се работи на јавната свест на родителите. Генерално, ова е превенција, ова е превентивна мерка која што треба да бидеме свесни дека ние треба да превземеме одговорност како родители, значи не само државата и здравствениот систем, меѓутоа и ние како родители треба да превземеме одговорност за јавното здравје. И за здравјето, она што реков на моето дете, меѓутоа и на околината и на целата држава. Затоа што, ако ни се појави епидемија, повторно ќе имаме блокирање на здравствениот систем, нема да функционира. Повторно ќе има реперкусии врз здравјето на другите. Ќе имаме она што рековме, ќе се разболат и деца кои што се послаби, кои што не се вакцинирани, кои што не можат да бидат вакцинирани, зашто да ги изложуваме на ризик? Значи, мораме таа одговорност не само кон мене и кон моето дете, туку и кон заедницата да ја јакнеме, да работиме интензивно на подигнување на свеста. Да. Добро, тоа треба преку кампање. Вие сте дел од комисијата за тие кампањи за спроведување, па, правите некакви стратегии. Се праве кампањи, ги поддржува УНИЦЕФ и доста поддржува УНИЦЕФ поврзано со имунизацијата и оваа година, посебно за морбилите, каде што сакаме на вистина да, посебно за оваа вакцина, затоа што таа е некако во околината ни е присутна и потенцијална опасност, да бомба. Речеме, потенцијална бомба да. Која што може. Меѓутоа, не велам дека не може и други болести да се појават. Може и полиото да не се врати. Тоа се болести кои што благодарение на вакцинацијата, што имавме последниве 70-80 години, ние не ги гледаме. Младите родители не виделе. Не виделе полио, не виделе тетанус. Ја пред 30 години кога се вработив на детска клиника, првпат тогаш видов тетанус кај новородено. Каде што мајката не била вакцинирана, детето породено во домашни услови, видов те и толку. После тоа не видов. Не сум видела до сега. Меѓутоа, секи ни се врати. Пошто оваа генерација на млади родители може да не се вакцинирани, да не се заштитени. Така да... Не може ли да си видат тие податоци? Велите, овие млади родители не се вакцинирани. Не постои ли некаков систем? Велите, дека има... Ние, да речеме за морбили, кога беше епидемијата, се виде дека добар дел од... медицинските сестри, од персоналот, младите, 20-25 години, дека имаат пропуштено вакцини. И ние тогаш не само децата што ги вакциниравме, него ги вакциниравме и персоналот. Кој заборавил, кој... На некој начин, оно што, велам, живеевме безбедно.
имавме висок офет, не се плашавме дека може да ни се случи епидемија, меѓутоа еве, сега со ваквиот офет може да ни се случат епидемии. Добро, како е можно да сме се вратиле во 15 век и кој може да го контролира спроведувањето на вакцинирање освен државата? Не можат волонтерски преку, се разбира преку овие алатки што велам, значи преку мој термин, преку воведување на точна евиденција на имунизација, на некој начин државата, тоа се тие алатки со кои што може точна контрола да се води кои се. Меѓутоа, пак останува довербата, да работиме на довербата на родителите да ја вратиме во здравствениот систем. Они последниве години секако дека малце ја изгубија довербата во здравствениот систем. Значи, мора да работиме, да ја вратиме довербата. Често пати, оно што ги загрижува нив е безбедноста на вакцините. Јавно, транспарентно се може да видат кои се произведувачи на тие. Значи, истите тие вакцини кои што и во Грчка, и во Бугарија, и во Германија децата ги примат, истите тие вакцини и ние ги имаме. Сега, доста се иселуваа, да речам, млади родители со деца. Прво што им барат во земјата кај што се иселуваат е вакциналниот статус. И продолжуваат со истите вакцини што и ние ги имаме. Така да самите родители викаат, па, истите вакцини се. Да. Значи, транспарентност на информации, разговор со родителите, објаснување на сите нивни стравови. Секој родител има различен страв. Не можеме ние можеме општо да збориме вака за безбедност на вакцини, за индикации, контраиндикации, за несакани реакции од вакцини. Меѓутоа, секој родител има нешто што го загрижува. И треба конкретно на таа негова загриженост да му пристапиме и да му објасниме. Да како го... ќе дојдете до тие родители, ако не ги па, имате они, детектирано? Они бараат, они, затоа велам, важно е да се консултираат со докторите. Сега ги повикувате, ги поканувате? Се покануваат. Или тоа се прави на официјално ниво? Тоа се прави и официјално, да речам, сите вакцинални пунктови ги повикуваат родителите. Ако ништо друго, барем да дојдат да разговарат. Ако не дојдат да разговарат... Оно што, да речеме, еве сега во склоп на оваа недела на имунизација, светска недела, се иде теренска вакцинација. Значи, малце да се оди таму каде што имаме поголеми капови. Значи, знаете капови, точно каде имате. Да, се, да се отиде на терен, да се излезе, тоа што има и други бариери. Често пати нема кој да го донесе детето. Одалеченоста, посебно подалечените места. Нема кој да го донесе детето. Пака, кога ќе дојдеме ние во нивна средина, онда можеме да разговараме директно, достапни сме со мајката, па ако реши да го вакцинира и да го извакцинираме, значи не мора она да патува, него таа теренска имунизација се актуализира. Размислуваме за и други методи, она што порано го имавме, вакцинација по школите. Значи, не родителите. Родителот треба да земе слободен ден, да го донесе детето во вакциналниот пункт, за да го вакцинира. Збориме за школските деца, посебно прво-второ одделение. Значи, можда треба, како што беше порано, вакциналните тимови да одат во школите, тука да бидат достапни. Значи, така да... Родителите има... таму нема да интервенираат? Па, ако... не се согласува, ама друго е, не мора да земе слободен ден, не мора да отсаство од работа, не мора цела организација. А зошто тоа да се... него промените како стратегија? Па, веројатно се размислува и во тој правец. Да. Добро, не може да се разбере, ако ве одбиваат родителите законски, мора да се примат вакцините, задолжителни се. Не постојат ли некакви санкции и казни? Постојат санкции, има родители кои што ги плаќаат тие казни, И понатаму продолжуваат да не ги вакцинираат своите деца. Но може да ги запишат во училишта, може да продолжат училишта? Да. Меѓутоа, еве сега, нели, многу повторно, после ковидов се отворија земјите и многу од нашите деца идат, да речеме, на продолжување на своето образование надвор. Прва работа што им барат на сите деца е вакциналниот статус. Но тие може вакцина... да покажат лажни податоци. Да, меѓутоа, многу често бараат и серологија. Потврда дека стварно се вакцинирани. А плюс,
многу земји, да речам, и дополнително ги вакцинираат со оние вакцини кои што во нивните календари ги имаме. Ние имаме релативно современ, да, современ календар. Но имаме блиску... многу помалку од останатите. Па немаме. Можда варичелата, можда менингитот, тие се две вакцини кои што во голем број од земјите се, не се задолжителни, него се по избор на, да, на родителот. Да, има и повеќе. Релативно, сите други вакцини кои што ги има во европските земји, ги имаме и ние внесено во нашиот календар. Релативно? Па да, 2019 воведовме ротавирус и пневмокок и на некој начин оној календар основен го имаме, ги имаме сите вакцини воведено. Се обидовме да ги проречиме посетите на родителите на вакциналните пунктови, да при една посета прими 2-3 вакцини. Ротата е орална, овие се другите со боцкање, 5-6 валентните вакцини, значи со едно боцкање да прими 5-6 вакцини. Така да, максимално во тој дел и од аспект на бебето, на детето, да не терпи многу болка, посети во превентивните тимови, но и од аспект на родителот. Добро, јас ви благодарам што бивте гостинка, докторке. Благодарам на поканата и се надевам дека понатаму ќе збориме на оваа тема. Да, се разбира. И благодарам што не гледавте. Пријатно.